На 18 јули косовската влада ги крена царините за 30% за сите земји од регионот што извезуваат овошје и зеленчук, под оправдување дека мерката е воведена за да се заштити косовското производство. Стопанствениците и производителите реагираа на косовското ембарго, чии што штети од нереализираниот увоз за само 10 дена се искачија на 1 милион евра. Македонските комори бараа да се воведат контрамерки. Министерството за земјоделство излезе со став дека ќе се обиде да изврши притисок Косово да укине одлуката, но нема да воведе контрамерки. Под притисок на регионалниот министерски состанок на ЦЕФТА во Белград, во обид да се премисли косовската влада, најавија дека ќе почекаат за воведување контрамерки за да нема штета целата економија. По одржаниот регионален состанок, Косово укина поголем дел од царините, дел останаа да важат. И Европската комисија го искара Косово. По неколку денови чекање и неколку обиди земите од регионот да ги надминат разликите, Европската комисија изрази силна загриженост за делумното укинување на мерката. Во петокот министерот за економија Крешник Бектеши во Приштина се состана со неговиот колега Хасани, каде што успеал да аргументира дека со таквиот потек се прави огромна штета на трговската соработка меѓу двете земји. Но и тој состанок не донесе ништо ново.